Благодарам. Колега Ацевски, вие очигледно не сте патувале со воз, најверојатно ја користите практиката да патувате со хеликоптер од еден до друг ресторан, но еве, искористете, прошетајте некаде со воз за да видите во какви услови патуваат патниците. Во ова собрание единствено запаметено ќе остане кој гласал за промена на уставното име, а кој не. Нешто што е слично во нешто што го има во програмата на Социјалдемократскиот сојуз во План за живот, а го нема во реалноста, тоа е само едно празно ветување за изградба на брза пруга Табановце – Гевгелија, каде што воопшто нема реализација на овој проект. Понатаму, колега, треба да се залагате и за ветувањето за приградски патнички сообраќај, што ќе се состои од четири краци во и околу Скопје, и тоа Зелениково, Драчево, Листиче, Пинтија, 11 октомври, Скопје патничка од 24,5 километри. Миладиновци, Илинден, Маџари, Скопје патничка во должина од 18,7 километри. Скопје патничка Пивара, Железара, Скопје Север, Ѓорче Петров, Сарај, Радуша и уште многу други проекти кои што само сѐ уште стојат во План за живот, а не се реализирани.